мојата дискусија беше во делот и тоа што го кажав е дека ние само дебатираме и ги обучуваме на луѓето, изготвуваме проекти, но на крај немаме никаква реализација. Дебатата не беше политичка, туку беше само искажување на одредени проблеми со кои што се соочуваат граѓаните и тие проблеми треба да се решат, а не да се таложат или да се зголемуваат. Тие проблеми што ги кажав околу увоз на отпад, горењето на отпадот, горење на штетен мазут и такви работи, тие се дополнителни работи што ги влошија состојбите, посебно со екологијата. Проектот, нели, беше со регионалните депонии, ние во тој дел немаме никакво помрднување. Точно е дека граѓаните имаат резерва во тој дел. Каде и да се одредат тие депонии, има незадоволство од граѓаните, затоа што имаат недоверба од тоа што ќе се случува на тој дел, не се сигурни што ќе се случува и што ќе се гори понатака и што ќе се складира во тие депонии, ради тоа граѓаните имаат одредена недоверба. Точно дека ние треба да поработиме во тој дел и да ги убедиме граѓаните дека сепак решавањето на овие регионални депонии и управувањето со отпад е за доброто на сите. И затоа, како што кажав, ние треба да се зафатиме со реализација, доволно е дебатирање и носење на законски решенија, треба да се почне со реализација. Тоа беше мојата цел на излагањето. Ви благодарам.